Втор дневник на Канал Плюс. Добро вечер. Почнуваме веднаш по кратката најава. Останете со нас. Наместо 50 денари, од 1 јули 2016 година капитацијата ќе биде зголемена на 55 денари. По стоматолозите, капитациониот бод ќе се зголеми и кај матичните лекари. Ќе се отвара кол центар за комуникација со земјоделците. Пунктовите за откуп на тутун во источниот регион ќе бидат отворени на 15 декември. Изградбата на детска градинка во општина Зрновци, која беше најавена пред неколку години, се очекува да започне идната година. По стоматолозите капитациониот бод ќе се зголеми и кај матичните лекари. Наместо 50 денари, од 1 јули 2016 година капитацијата ќе биде зголемена на 55 денари. Матичните лекари ќе добијат 10% зголемување за поквалитетна грижа за здравјето на пациентите. По стоматолозите капитациониот бод ќе се зголеми и кај матичните лекари. Наместо 50 денари, од 1 јули 2016 година капитацијата ќе биде зголемена на 55 денари. Матичните лекари ќе добијат 10% зголемување за поквалитетна грижа за здравјето на пациентите. Министерот за здравство Никола Тодоров истакна дека станува збор за рационално користење на средствата во здравствениот систем. Оваа година буџетот на фондот се зголемил за 22 милиони евра и средствата ќе бидат потрошени за пациентите и лекарите. Имаме зголемување на буџетот на фондот за околу 22 милиони евра и тоа се средства кои што фондот рационално ги користи за основните стејхолдери, за пациентите и за лекарите. Фондот за здравствено осигурување издвојува значителна сума на средства од буџетот за дејност општа медицина и за тоа во буџетот за 2015 година се предвидени и ќе бидат исплатени 1 милијарда и 870 милиони денари. Со ова зголемување од 5 денари по капитационен поен, за фондот ќе има дополнителна фискална импликација од 188 милиони денари годишно. Оваа мерка всушност ќе значи и подобрување на состојбата во примарната здравствена заштита, која ќе се рефлектира и на осигурениците во Република Македонија кои имаат избрано матичен лекар. Во просек, секој матичен лекар има 1159 пациенти за кои фондот исплаќа 104.367 денари. Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство за две недели ќе отвори кол центар каде на повеќе телефонски линии претставници на институции од овој ресор ќе одговараат на повици од земјоделците и ќе им даваат информации и совети. Се отвора кол центар за комуникација со земјоделците, кои на едно место во кол центарот ќе можат порационално и поефикасно да добиваат одговор. Ќе можат да постават прашања од различна природа, вклучувајќи и од аспект на корупција, барање за субвенции, проблеми од ветеринарна природа и така натаму. Бидејќи се покажа корисна алатка, продолжуваме во трет циклус, го дуплираме бројот на населени места, значи ако сега сме посетили во два циклуси 206 населени места, до сега се посетени 200 населени места, уште шест населени места очекуваме да бидат посетени согласно претходниот акционен план во месец декември и нема да застанеме, туку понатаму продолжуваме со новата агенда која што ќе биде објавена на веб страната и во средствата за јавно информирање. Костадиновски најави дека тимови на Министерството ќе продолжат со посетите на терен, со цел на средбите со земјоделците директно да се запознаат со проблемите со кои се соочуваат и да одговорат на прашањата поврзани со програмите и мерките во земјоделскиот сектор. Во тек на двата циклуса со такви активности на терен што почнаа од август, се посетени 206 населени места. По завршување на вториот циклус на 17 овој месец, се планира трет циклус со кој до крајот на јануари треба да бидат посетени двојно повеќе места, односно над 400. Наместо по два ќе има по пет тима, со вклучување на претставници од повеќе институции во надлежност на Министерството за земјоделство. Пунктовите за откуп на тутун во источниот регион ќе бидат отворени на 15 декември. Тутунарите сѐ уште се во неизвесност за цената по која ќе се откупува тутунот. Оваа година тутунот е со подобар квалитет, тврдат производителите. Од 15 декември се отвараат вратите на откупните пунктови на тутун во источниот регион и покрај задоцнетиот старт, тутунарите сѐ уште се во неизвесност за цената по која ќе се откупува тутунот. Тие ги прават последните подготовки за предавање на годинешнава реколта. За разлика од лани, тутунарите тврдат дека оваа година произвеле тутун со подобар квалитет. Квалитетот е многу добро, како ќе се, тоа не знам. Абе, 150 не се сплаќа овај, бе. Абе, не се сплаќа овај, многу има, една година работа овај. Абе, нема и зашто овај. Оваа година добро е квалитетот, не е како ланската, мислам, подобро оваа година, ама што ќе има, како ќе има цена, сега не знаеме уште ништо. Да. Според вас, која е тука приближно реална цена за да ви се покријат трошоците? Па и испод 200 денари не треба да е просек, мислам. Со последните дополнувања на Законот за тутун и тутунски производи доставен до Собранието, кои ги побараа од Министерството за земјоделие, сметаат дека со овие решенија откупот ќе биде на време и непречено ќе се одвива од реколтата 2015 година, според планираната динамика на откуп, како и целосна исплата на договорените и откупните количини на тутун на тутунопроизводителите. Компаниите кои сакаат да откупуваат тутун пред да почнат да вршат откуп треба да обезбедат доказ за обезбедени пари за исплата на целокупната договорена и откупна количина на тутун од тековната реколта. Производството и трговија на тутун и тутунски производи учествуваат со 3,2% во бруто домашниот производ. Тутунската индустрија учествува со 4% во вкупното индустриско производство и со 4,1% вработување во вкупната индустрија. Тутунот е застапен на просечна површина од околу 15.430 хектари 2007-2014 година, со осумгодишен просек на производство од околу 23.400 тони. По вчерашната пресконференција на Општинската организација на СДСМ Штип, денес се огласи и градоначалникот на Штип, примариус магистер Илчо Захариев, кој потенцираше дека и понатаму нема да запре градежната експанзија. Обвинувањата кои беа упатени од Општинската организација на Социјалдемократскиот сојуз до локалната власт дека реконструкцијата на градските улици во периодот по 15 октомври е проблем, денес ги демантираше и градоначалникот Захариев. Освен тоа, тој ги најави тековните и идните проекти кои општината треба да ги заврши до крајот на наредната 2016 година. Нема законски ограничувања дали ние ќе работиме или нема да работиме. Вчера слушнавме на една пресконференција, некои изјавија дека има забрана за градежни активности. Такво нешто ја досега немам чуено, но ако има таков некој закон, можеби постоел во некои минати времиња, кога некои претставници на политичка партија работеа 15 дена во текот на четиригодишен мандат. Ние не прекинуваме, моментално се работи на река Вардарска, ја работиме река Отиња. И ги завршиме улиците во Три чешми, Вардарска првиот слој е асфалтирана. Почнуваме со градежни активности, и тоа три големи проекти кои ќе ги работиме идната година, асфалтираме. Тоа е патот од магистралниот пат Штип Радовиш до Суво Грло. Потоа ќе го почнеме деновиве патот од Врсаково до Долно Трогирци. Во моментов, акцентот е ставен на чистење на коритото на реката Брегалница како дел од акциониот план кој општината го донесе за чистење на реките, за да не се повторат поплавите од 2013 и 2014, кои предизвикаа многу неволји за граѓаните. Чистењето на речно корито е интензивно, се прави по највисоки стандарди. Јас се надевам дека до четврти километар ќе го завршиме до Нова година, комплетно. Сите оние места каде имавме поплави и нанесување штети како на жителите, како на стопанските субјекти веќе нема да постојат. Битно е да кажеме дека тука и целиот пат Димитар Влахов, јавното претпријатие Стипен е задолжено да ги санира сите решетки и шахти и се направија пропусти према реката Брегалница, за да нема поплави во самото Ново Село од водите кои доаѓаат по булеварот Димитар Влахов. За две и пол години, општината реализира над 300 проекти, што е за речиси три пати повеќе од изборната програма, која се однесува на четиригодишниот мандат до 2017 година. ВМРО-ДПМНЕ продолжува со караванот на трибини низ целата држава, под насловот „На Македонија и треба твојата идеја“. Трибините се организираат со цел жителите на Македонија да можат да ги дадат своите идеи за проекти кои сметаат дека им се потребни за секојдневното функционирање. Трибината во Делчево ќе се одржи утре со почеток во 20 часот и 30 минути во Спомен дом Асном. Постојаната и директна комуникација со граѓаните во секое село, во секој град, во сите краишта на државата, транспарентноста, отчетноста и посветеноста кон остварување на ветувањата за граѓаните на Република Македонија се препознатлив белег на работењето на ВМРО-ДПМНЕ во изминативе девет години. Продолжуваме и во наредниот период да работиме заеднички за напредок и просперитет на Република Македонија и општина Делчево. Од Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ Делчево ги информираме сите граѓани на нашата општина дека утре, во недела, 13 декември, со почеток од 20 часот и 30 минути, во салата на Спомен домот Асном, во центарот на Делчево, ќе се одржи трибина под наслов „На Македонија и треба твојата идеја“, во организација на Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ Делчево. На трибината учество ќе земе вицепремиерот во Владата на Република Македонија, задолжен за економски прашања, Владимир Пешевски, градоначалникот на општина Делчево, како и министри, пратеници и други функционери на ВМРО-ДПМНЕ. Ги поканувам сите граѓани на општина Делчево да присуствуваат на оваа трибина и да ги споделат своите размислувања за досегашното работење на институциите на нашата држава, предводени од ВМРО-ДПМНЕ, како и заеднички да разговараме за сите предлози, идеи кои се од интерес за подобрување на условите за развој на општина Делчево и Република Македонија. Се стабилизира состојбата по вчерашниот пожар кој настана во зграда на улица Рударска во Македонска Каменица. Во пожарот целосно е опожарен еден стан, како и кровната конструкција на зградата. Општина Македонска Каменица формираше комисија за проценка на штетите. Се стабилизира состојбата по вчерашниот пожар кој настана во зграда на улица Рударска во Македонска Каменица. Во пожарот, во кој гореа четири станови на најгорните катови, еден стан целосно е опожарен, а опожарена е и кровната конструкција на целата зграда. За таа цел општина Македонска Каменица формираше комисија за проценка на штетите од големиот пожар. Причината е поголема материјална штета, еден стан целосно е опожарен и исто така и кровната конструкција на целата зграда. Комисијата која што е формирана од општина Македонска Каменица денес, а ќе продолжи во понеделник да работи на проценката на направените штети. Заедно со јавното претпријатие денес работевме на целосно санирање на штетите кои што се остатоците од она што е изгорено. Од понеделник ќе продолжи проценката и во најкраток можен рок да се утврдат висината на штетите и соодветно на тоа општина Македонска Каменица согласно своите законски можности, значи ќе помогне целосно и на фамилијата кој што стане опожарен и на целата зграда за промена на кровната конструкција. Инаку, засега не е позната причината за вчерашниот пожар, иако граѓаните шпекулираат дека станува збор за неисправна електрична инсталација. Само брзата интервенција на територијалните противпожарни единици од Делчево и Македонска Каменица, како и помошта од граѓани, беше клучна пожарот на време да биде ставен под контрола и да не се прошири на околните згради. Изградбата на детска градинка во општина Зрновци, која беше најавена пред неколку години, сѐ уште не е започната поради технички причини, но истата се очекува да започне да се гради на почетокот на идната година. Изградбата на детската градинка во општина Зрновци, која што беше најавена пред неколку години, сѐ уште не започна. Како главен проблем се техничките грешки, вели градоначалникот на општината Блаже Станков. Па, со оглед на тоа што се појавија некои технички грешки кај проектната документација, кои што веќе ги отклонивме, така да јас очекувам дека наскоро ќе почне Министерството за финансии, бидејќи средствата ни се обезбедени преку Министерството за финансии, очекувам дека ќе почне постапката за објавување на тендер, така да сигурно некаде таму почетокот на следната 2016 година, доколку овозможат временските услови, ќе започнеме со изградба на детската градинка. Интересот за изградба на детска градинка е голем. Во моментот има над 30 дечиња во општината кои мораат да ги посетуваат градинките во Кочани, а тоа им е отежнување, па затоа решивме овде да изградиме, рече Станков. Инаку изградбата на градинката се очекува да започне на почетокот на идната година. Покрај тоа, од неодамна Чишиново, Облешево, општина Карбинци и Делчево добија нови детски градинки. Во бизнис инкубаторот во Берово свечено беше отворен официјален тестинг центар на Цертипорт, во кој е предвидено со вработените во локалните институции и невработените да се држат обуки и да се спроведува тестирање. Општина Берово го доби првиот тестинг центар во регионот за стекнување со IT вештини и странски јазици потребни за вработување во државниот сектор и за унапредување. Денес во бизнис инкубаторот свечено беше отворен центарот од страна на Цертипорт, во кој е предвидено со вработените од локалните институции и невработените лица да се одржуваат обуки и да се спроведува тестирање за Microsoft Office. Овој тестинг центар веќе е лиценциран од почетокот на оваа недела од страна на Цертипорт, кој што е официјален застапник за тестовите на Microsoft Office Specialist за Word и за Excel, како и за редица други тестови и сертификати што се неопходни за вработување на младите лица во државна администрација, како и за унапредување на државните службеници кои што сакаат да напредуваат на нивните работни места. Го отвараме тука во вашата општина Берово, на наше огромно задоволство, бидејќи веруваме дека ќе биде навистина од голема корист и бенефит за сите граѓани кои што до сега, наместо тука да си полагаат и да се обучуваат, беа приморани да патуваат со километри до соседните градови, па и во Скопје, за да може да се стекнат со овој исклучително важен сертификат МОС Word и МОС Excel. Општина Берово го обезбеди просторот во бизнис инкубаторот во кој ќе се спроведуваат обуките, а ќе им служи и на граѓаните од околните општини. Сите граѓани на општина Берово, па и, како што рече мојот претходен соговорник, и на граѓаните од општина Пехчево, од општина Делчево, Македонска Каменица, еве Виница тука ни е близу, дека ние како локална самоуправа се потрудивме, а пратејќи ги позитивните законски одредби кои веќе наложуваат на јавната администрација да имаат добиено сертификати за познавање на странски јазик и за познавање на ЕИ технологија. Мислам дека со отварањето на тестинг центарот ќе овозможиме на сите кои се заинтересирани, и вработени и невработени, да ги стекнат овие сертификати. Во центарот ќе работи сертифициран обучувач кој ќе ги спроведува обуките. Во текот на 2016 година е предвидено, значи, да се држат обуки од МОС, Microsoft Office Specialist Word, Specialist Excel, напредно и основно ниво и од двете области, Adobe, мислам дека имаше Photoshop и IC3 Digital Literacy. Очекуваме дека ќе има огромен број на пријавени кои што ќе ги посетуваат обуките овде кај нас и очекуваме соработка со институциите и со сите невработени лица. Од Цертипорт најавија дека од наредната година во соработка со Агенцијата за вработување овие обуки за невработените лица ќе бидат бесплатни. Блатечки бренд со црвени пиперчиња се продава на европските пазари. Печалбарската приказна на семејството Филипови од Блатец веќе 7 години успешно се имплементира како домашна инвестиција по италијанска технологија и рецептура. Овие ситни црвени пиперчиња кои се полнат со урда и туна станаа блатечки бренд на европските пазари. Семејството Филипови од Блатец 17-годишната печалба во Италија веќе 7 години ја реинвестира во родното Блатец. Искуството оттаму го практикуваат и на домашен терен. Со стартна инвестиција од 200.000 евра, тие чекор по чекор одат кон освојување како на домашниот, така и на странските пазари. Значи, постоиме 7 години. Од пазарот одеме полеска нагоре, сигурно. Производство, видете го. Така. Кооперанти наши тука. Од, што вика, од нива до готов производ. Значи, работиме повеќе со извоз, а веќе гледаме дека и нашиот пазар во Македонија е интересен и имаме пуштено во неколку маркети тука исто производи. Така. И сме задоволни од потрошувачка. Мојата сопруга, исто она, исто целата работа ја води во процесот на конзервирање. Така. 17 години имаме работено во Италија со искуство. Исто гледаме да го префрлиме тука, значи пиперката што ја работиме, што ни е главна дејност, дури е подобра од сите други. Имаме околу 130-40 кооперанти што работат пиперка, имаме откуп преку 400 тона само оваа година. И сега планираме исто и со црешни засади, охридска цреша што успева исто кај нас надморска висина. Така. И планираме сите исто, нашето село, кој што знаете, е 70% иселено. И со такви идеи некои сите нешто да инвестираме и да се врнеме можеби ко некогаш. Филипов веќе ги има неопходните сертификати за извоз, но не се откажува од органското производство, кое според него е иднината во развојот на земјоделството. Пред недела дена со дел од своите производи се претстави на сајмот за органска храна во Скопје, а веќе има подигнати органски насади со цреша која исто така ќе се конзервира. Како и во секој бизнис, и тука има кочници кои неретко го предомислуваат да се откаже, но има и бенефиции. Но сепак се бара поголема и поажурна акција од надлежните институции за развојот на селата да оди побрзо. Во спротивно, миграцијата не може никој да ја сопре, вели Филипов. А ИПАРД не можеме многу да користиме, заради пошто сме во села, плановите што се ДУП-ови, ГУП-ови, нас не следува тоа, пошто прво имаш дозвола за градба и сите тие работи ние ги пропуштаме. Лимитот, пак ќе кажам, зависи значи, у доградби и идење напред. А ние едно метро не можеме да се доградиме. И кога ќе имаме некои услови и шанси, пак го немаме, истиот проблем е тој, значи легализации, значи исто со банки што ги изнуди државата, не можеш ти да бидеш конкурентен, немаш легализација, немаш тоа, немаш друго, немаш трето, и ти одеш наместо напред, одеме назад. Истото ќе си го кажуваме многу години, истото мине, јас го кажувам на сите, луѓето се иселија, утре може да кажеш ти го направивме, џабе е, во село да врнете некој тешко е. Значи, ако ги помагаме селата, на тај начин. Услови за развој има, така. Услови, ама, за, значи, производство прво има. Прво е градбата у секое место. Ако некој не ти дозволува да градиш, се е џабе, значи и субвенции и се е џабе. Семејството Филипови се само еден упорен и квалитетен пример на успешно имплементирана печалбарска приказна која треба да биде репер за многумина, кои можат да се вратат и да го користат природниот благодет на нашите села. И домашните, а не само странските инвеститори, треба да бидат предизвик за надлежните институции, посебно кога станува збор за инвестиции во населени места, каде миграцијата не престанува да коси. Турскиот претседател Реџеп Тајип Ердоган синоќа изјави дека поднесената од ирачките власти жалба до Советот за безбедност на Обединетите нации за распределување на турски војници во близина на Мосул не е чесен чекор. Тие може да се обратат до Советот за безбедност на Обединетите нации. Тоа е нивно право, но не е чесно, изјави Ердоган во интервју за телевизијата Ал Џазира. Багдад претходно побара од Советот за безбедност на Обединетите нации да изврши притисок врз Турција за повлекување на војниците од камп во близина на контролираниот од Исламска држава ирачки град Мосул. Ирачкиот претставник на Обединетите нации Мохамед Ал Алкин врачи писмо до американската амбасадорка Саманта Пауер во својство на претседател на Советот во месец декември за да го проследи до останатите 14 членови. Саманта Пауер ја потврди позицијата на САД дека секое распоредување на војска во Ирак треба да биде во согласност со ирачката влада. Најверојатно е решена мистеријата за исчезнатиот малезиски авион, откако излегоа најнови информации дека тој најверојатно мистериозно останал без струја, поради што летел се додека не останал без гориво, пишува Daily Express. Според извештај на Австралиското биро за транспорт, главните системи на авионот заедно со системите за комуникација и известување откажале, поради што авионот со часови летел додека не останал без гориво, а потоа се урнал во океанот. Пилотите се труделе да се спасат од очајната ситуација. Извештајот се заснова на последниот курс на летање на авионот, како и промената на локацијата, а ова се објаснува со тврдењето дека пилотите се обидувале да го вратат авионот кон копното. Во мигот кога пилотите последен пат контактирале со контролата во Куала Лумпур, авионот се движел кон Јужното Кинеско море. За сега местото на уривање е само шпекулација, а единствен знак од авионот по уривањето беше парчето од крилото што беше откриено на брегот на островот Ла Реунион во близина на Мадагаскар. Францускиот министер за надворешни работи Лоран Фабиус изјави дека денеска на министрите ќе претстави историски конечен нацрт за нов глобален договор за климатските промени, изразувајќи уверување дека тој ќе биде одобрен. По консултациите, утре во 9 часот на сите земји ќе го претставам текстот што сум убеден дека ќе биде одобрен и ќе претставува голем чекор за целото човештво, изјави Фабиус, додавајќи дека работата е до самиот крај. Генералниот секретар на Обединетите нации, Бан Ки Мун, исто така изрази уверување дека ќе биде постигнат амбициозен и силен договор, додавајќи дека преговарачите се уште работат на усогласување на одредени прашања, меѓу кои и за тоа кој ќе плати за штетите предизвикани од глобалното затоплување. Фабиус синоќа претстави нов нацрт договор од 27 страници, што за две страници пократок од претходната верзија. Преговарачите се усогласија за долгорочна цел, глобалното затоплување да се движи на значително ниво под 2 степени, како и цел на владите да биде што побрзо постигнување на договор за највисоко ниво на емисија на штетни гасови. На покана од Одделот за спорт на Софискиот универзитет Свети Климент Охридски, група студенти спортисти од Универзитетот Гоце Делчев од Штип, предводени од наставници по спорт и рекреација Ване Барбареев, Љупче Нехтедин и доцент доктор Билјана Попеска, беа дел од прославата на патронниот празник на Софискиот универзитет. Екипата на Универзитетот Гоце Делчев, како специјални гости, беа дел од манифестацијата Спортист на годината, која традиционално ја организира Одделот за спорт на Софискиот универзитет. На манифестацијата специјално признание за придонес во меѓународната соработка и афирмација на спортот беше доделено на Универзитетскиот спортски центар при Универзитетот Гоце Делчев од Штип. Пред недела дена присуствувавме во Софија како гости на Софискиот универзитет, конкретно на Одделот за спорт при Софискиот универзитет. Бевме дел од нивниот патронен празник, конкретно од манифестацијата Спортист на годината, која што тие традиционално ја организираат и која што претставува манифестација која што ги афирмира студентите спортисти. И во рамките на таа манифестација ни беше доделено признание за придонес во меѓународната соработка, која што е соработка која што интензивно се одвива веќе 2 до 3 години во соработка со Софискиот универзитет. Ова беше сѐ во второто издание на Дневникот. Со нови информации се гледаме утре. Имајте пријатна вечер.